Кривична за 31 годишен кочанчанец поради сомнение дека сторил кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги и психотропни субстанции. Кривичната пријава е поднесена до Основното јавно обвинителство во Кочани. По претходно добиени оперативни сознанија и дадени насоки од Основното јавно обвинителство, преземени се мерки и действија во врска со направен бункер, односно место каде била складирана голема количина опојна дрога марихуана во близина на градскиот базен, исто така во Кочани. Во временскиот период од 1 до 4 март годинава, од страна на полициски службеници, извршена е обсервација на терен и по широката околина, како и на лицата и возилата кои биле во непосредна близина на бункерот. На 4 март, во 13 часот, најпрвин е забележано патничко моторно возило Мерцедес со бугарски национални ознаки, управувано од пријавениот, при што истиот дошол до бункерот, каде била складирана опојната дрога марихуана, и при обид истата да ја земе, од страна на полициски службеници му била издадена наредба да застане, но истиот се дал во бегство. По брзата интервенција на полицијата, пријавениот е фатен и лишен од слобода. Од преземените мерки утврдено е дека пријавениот кон крајот на февруари годинава од непознато лице од Гевгелија набавил 16 целофански пакувања опојна дрога марихуана, сместена во две патни турби и истата ја продавал. По преземените мерки одземена е опојна дрога марихуана со вкупно нето количина од околу 15 килограми. Од страна на судија од претходна постапка на пријавениот, изречена му е мерка притвор во време трајање од 30 дена.